Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски при посетата на Струга и Вевчани беа во посета на децата во детското одморалиште Мајски цвет, кои ја користат услугата за бесплатен летен одмор. 12.000 деца од семејства од социјален ризик и корисници на посебен додаток. До сега искористиле можноста за бесплатна услуга за одмор и рекреација. Ова го истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов при неодамнешната посета на детското одморалиште Мајски цвет во Струга, каде во моментов летуваа дел од дечињата. Ова лето 2000 деца ја користат оваа услуга. Значи до сега 12.000 деца, а летово 2000. До сега 12.000 плюс летово 2000. Здраво, деца. Како сте? Убаво ли е тука? Да. Од кај сте? Од Скопје. Од Штип и од Скопје? Да. Колку дена сте веќе тука? Скопје. Три тука сме. Се бањате? Да. Убаво е на плажа? Да. Тука задоволни сте од како сте? Условите во, да, да. Од храната. Храната е феноменална. Кој од вас преходно бил во Струга? Ја. Никој? Прв пат сте, сите сте прв пат во Струга. Ви се допаѓа Струга градот? Да. Супер, значи се е како што треба. Ме радува се. Проектот предвидува бесплатен летен одмор за 7 дена, вкупно 6 полни пансиони со обезбеден превоз. За реализација на проектот за бесплатен одмор за годинава, владата обезбедила околу 8 милиони денари, односно за бесплатен летен одмор околу 5 милиони денари. Има 24 часовна грижа, да, и организиран живот. Да, веќе ние и создавате, ние измоштен се јавно. Преку денот во дневен центар и друга, а институција за затворен систем. И уште едно прашање, ќе извинјавате. Јас сум млад пензионер, во армијата работевме, пензионирале детето. Дали ние младите пензионери, војните пензионери не следуваат тие условите банско лекување? Да, одеме за сите што се користат за пензиве, да следуваат. Вика годините младци во години не враќаат. Имаат да приоритет по малко, старите. Да. Еше, но... Добро, добро. Ви следуваат, само не битна работа до секој. Инаку проектот за бесплатен одмор започна да се реализира од 2012 година и до сега правото на бесплатен летен одмор го имаат искористено 8.000 деца и 4.000 за бесплатен зимски одмор. Проблемот со браната на Слатинско езеро ќе биде решен. Михаил Цветков, министерот за земјоделство, истакна дека средствата се веќе обезбедени преку проектот на UNDP и дека долгогодишниот проблем на жителите од овој регион конечно ќе се реши. Минатата година Слатинска река и Слатинско езеро поплавија земјоделски површини во дебрчкото село Слатински Чифлик. Во ова село постојано живеат неколку фамилии кои просперираат од земјоделие. Ке се реши долгогодишниот проблем со браната на Слатинско езеро. Ова го истакна министерот за земјоделство Михаил Цветков при неодамнешната посета на Охридско-Струшкиот регион. Министерот информира дека Европската комисија додели 10 милиони евра за помош на настраданите во поплавите кои ланија зафатија Македонија, причинувајќи голема материјална штета. Делот овие средства ке се издвојат за санирање на теренот и изградба на брана. Тоа оди преку UNDP, организацијата UNDP, ќе го спредува овој проект, така да не знам во овој момент, значи кога ќе се реализира. Важно, средства се обезбедени и браната ќе се реализира. Поради големите количини вода кои истекуваат акумулацијата, пред 4 години малку недостасуваше насипната брана да ги поплави и опустоши земјоделски татари на три села, но и дел од куките во Слатински Чифлик. Според кажувањата на локалното население, освен помали интервенции, таа никогаш не била санирана и покрај оштетувањата кои се зголемувале од година во година. Иначе ние имавме предвидено во нашата програма преку рулен развој да ја финансираме. Имавме и одвоено средство, прво требаше да се изготви проект, но како настана поплавите, така ние ја преслапивме на UNDP, бидејќи средството таму се обезбедени. Браната ќе се изгради по високи стандарди со цел жителите кои живеат во овој регион да не се соочуваат веќе со овој проблем кој ги мачи долги години. Охрид нуди услови за развој на медицинскиот туризам, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски на неодамна одржаната средба со амбасадорот на Израел за Република Македонија Дан Оријан. Бакрачевски потенцираше дека во наредниот период ќе се разговара со представници од Израел за инвестиции во медицинскиот туризам.
На неодамна остварената работна средба помеѓу градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски и амбасадорот на Израел за Република Македонија Дан Ориан, беше потенцирана соработката во делот на медицинскиот туризам. Бакрачевски истакна дека во наредниот период ќе има посета на представници на Општина Охрид на некои од здравствените системи во Израел, со кој ќе се разговара директно за инвестициите во медицинскиот туризам. Знаете дека наша определба е да развиваме посебни форми на туризам, меѓу кои спаѓа и медицинскиот туризам, значи покрај овој класичен туризам кој го развиваме, адвенчер туризамот, значи спортскиот туризам, културниот или конгресниот туризам, секако дека едно од можностите за развој на овој регион е инвестирањето во медицински туризам, за кој што локалната самоуправа е силно определена и прави големи напори да изнајде можности да оствариме, односно реализираме некоја инвестиција во овој дел. Бакрачевски додаде дека Охрид нуди вистински можности со своите климатски погодности и природа во овој поглед. Климатските фактори кои што се погодни за третман на хронични заболувања, добрата инфраструктура, односно медицинска инфраструктура, поприлично добрата едукација на медицинскиот кадар, кој што создава предуслови за потенцијални странски инвестиции во делот на медицинскиот туризам, кој што својот интерес би го нашле во делот на цената на чинење на здравствените услуги. Ови услуги во Македонија би биле поевтини од другите држави каде се третирале пациентите предходно, додаде Бакрачевски. Заладувањето кое настапи викендов ни за момент не ги поколеба туристите да го одминат Охрид. Напротив, викендов на кејот покрај езерото се разладуваат голем број странски и домашни гости. Она што најмногу радува е дека оваа сезона голем е бројот и на домашни туристи кои го избираат Охрид за своја летна дестинација, заслуга на одличната и врвна понуда и услуга. И покрај променливото време Охрид полн со туристи. Овој викенд туристите го искористија да здивнат малку од летните жештини и да се разладат шетајки по кејот или освежувајки се со шолја кафе или сладолет на градскиот плоштад. Она што најмногу радува е што повторно се враќаат домашните туристи на голема врата, а тоа се должи на големите промени во Охрид во позитивен поглед, најмногу осврнувајќи се на патната инфраструктура и улеснувањето на сообраќајот во Охрид што представуваше голем проблем во летните месеци. Од туристите кои ги затекнавме ова неделно попладне, секој само со пофални зборови за нашиот Ерусалим или бисер на Балканот Охрид. Од Скопје сме, супер е Охрид. Старата архитектура ми се свиѓа најмногу. Први дан смо овде, из Осијека смо. Прв ден сме тука, доаѓаме од Хрватска. Супер е, навистина е многу убаво. Центарот е уреден и најмногу ми се допаѓаат парковите и зеленилото со многу цвекиња. Пред 40 години за прв пат бев тука и еве сега повторно доаѓам. Бевме на изворот на реката Црн Дрим во манастирот Свети Наум и навистина во Охрид е многу прекрасна. Јас живеам во Скопје, но во Охрид доаѓам секоја година минимум барем по 20 дена. Е сега зошто доаѓам во Охрид? Заради тоа што убаво е. Охрид е убаво за разладување. И да, убаво, имам убави плажи, да речеме Куба Либре, Кадмо е добро. Трпејца е многу добра за одмор, македонското Сентропе. Ама за онака најкул плажа за младе е дефинитивно Градиште. Од туристите кои ги затекнавме ова попладне, најбројни беа гостите од нашата метропола од Скопје, како и странски туристи од Србија, Хрватска, Бугарија, Холандија, Кина и Јапонија. Избрано идејното решение за надградба на градското пристаниште и изградба на нова марина во Охрид. Како можно решение за изградба на марината се две локации за кои македонската влада во соработка со Општина Охрид треба да се одлучи на која локација ќе се гради истата. Астрекс ќе работи на проектот за идната марина во Охрид, објави Билд. Успешно е заокружен конкурсот за избор на идејно решение за надградба на градското пристаниште и за изградба на новата марина во Охрид. Трудот изработен од оваа фирма се стегна со втора награда во вредност од 100.000 денари, додека трето наградено е конкурсното решение на авторот Васко Крстевски. Додека се работи на подготовка на необходната документација, македонската влада во соработка со Општина Охрид треба да одлучи на која локација ќе ја градат идната марина.
Како можно решение се нудат две локации, и тоа првата е постоечкото градско пристаниште во центарот на Охрид, додека втората солуција е студенчишкото блато. Финансиските средства за проектот ќе бидат обезбедени од државниот буџет. Охридските екологисти веќе јавно се спротиставија на изградбата на марината на просторот на студенчишко блато, додека од владата на ваквите прозивки одговорија дека со проектот ќе се напреди охридскиот туризам. Инаку на архитектонскиот конкурс учествувале 7 архитекти и бироа, а жири комисијата одлучи да не ја додели првата награда. Повикот до професионалната фела за доставување на авторските трудови беше распишан кон крајот на декември 2015-та. Со венчавката на Сандра Станковик и Александар Ристески во црквата Свети Петар и Павле во Галичник, денеска заврши 43-та галичка свадба. Повеќе илјади посетители од Македонија и од странство имаа можност да проследат 30-тина оригинални свадбени обичаи, кои започнаа од синоќа и продолжија денеска. Да ги проследиме изјавите. Можам да кажам дека стварно сум ептен, возбуден и едноставно не знам. Како се роди идејата да тоа вие бидете зети невеста? Како се роди идејата? Па, како што кажав, веќе сум одамна овдека. Едноставно, од малецок, мојата фамилија, ние сме нели македонци, ги пратиме македонските обичаи, јадети. Едноставно, тоа е, не знам, мерак длабоко во мене. Чувството е прекрасно, навистина. Ова е доживување кое што еднаш може да се доживе и не може на секого да му се случи. И секако многу сум среќна поради тоа. И познавате сите обичаи, точно знаете што треба да направите. Вчера ве носена вода, како поминаа сите тие церемонии? Па да, имав доволно време да ги научам. Околу 30 обичаи се. Секој си е специфичен и карактеристичен на свој начин. Супер помина обичајот поидење на вода, кој воедно е и мој омилен обичај. Многу ми е драго што имаме младоженци кои што според овие традиции и обичаи, значи, се венчаваат овде во прекрасната црква Свети Петар и Павле. И се разбира сето она што е значајно за нашата Македонија, за нашата држава, преку овие манифестации, преку негувањето, нели, на нашите обичаи, на традицијата, на изворната музика. Мислам дека и сите ние даваме големо, морам да кажам, и голема поддршка и почитување и негување на традиционалните вредности. Овде има преполна посетеност, голем број на народ, на наши граѓани. Многу ме радува што има голем број на туристи, кои што секоја година доаѓаат токму да ја проследат галичката свадба. Во рамки на програмата на фестивалот Охридско лето, вчера вечер во Центарот за култура Григор Прличев беше изведена театарската представа «Комедија на грешки». Представата е работена по текст на Вилијам Шекспир, а е во режија на Коле Ангеловски. Истата ја изведоа актерите од Турскиот театар од Скопје. Со театарската представа «Комедија на грешки» вчера вечер во Центарот за култура Григор Прличев беше отворен драмскиот дел од фестивалот Охридско лето. Оваа представа е работена по текст на Вилијам Шекспир, а е во режија на Коле Ангеловски. Директорот на Турскиот театар Атила Клинче истакна дека оваа представа е продолжение на заложбите на куќата да ги обработува класиците, но во модерна форма. Меѓутоа, специфичноста на Турскиот театар, гледаме на некој начин тоа да го презентираме во една синтеза, значи, стариот турски традиционален театар, но воедно класика, да речеме, од Шекспир, и тука доста се умешни нашите режисери што можат некако да го вклопат тоа, и ние сме препознатливи по тоа. Овој класик е една од првите комедии на Шекспир во која се зборува за два параблизнаци кои од Сиракуза тргнуваат во потрага по својот пар во Ефес, Турција. Представата беше одиграна на турски јазик со превод на македонски, а улогите ги изведоа актерите на Националната установа Турски театар Скопје. Навистина, проектчето е многу мало, кратка представа, гледлива, игрива. Колегите што ги играат ликовите се прекрасни, полни се со енергија, со елан. Така да, јас често сум дел од младата екипа, ако сум повозрасна од нив, и му благодарам на Атила што ме меша и што не ми дозволува да остарам.
Во рамки на фестивалот Охридско лето, љубителите на филмската уметност вечерва во Центарот за култура Григор Прличев ќе имат можност да го проследат македонскиот филм Hi-Fi во продукција на Вардар филм Скопје, а љубителите на музиката во Црквата Света Софија ќе уживаат во концертот на дуото Кировски, во чиј состав се Љубиша Кировски виолина и Маја Шутевска Кировска пијано. Во денешното издание на Дневникот од спортот ви известуваме за стартот на турнирот во мал фудбал во Вилгошти, каде синоќа се одиграа 4 надпревари во спортскиот блок и за македонската јуниорска ракометна репрезентација, како и за чешкиот тенисер Томаш Бердих, кој го откажа своето учество на предстојните Олимписки игри во Рио. Со синокешните 4 надпревари од групната фаза официјално стартуваше 12-тото издание на турнирот во мал фудбал Велгошти 2016. На победи во првите дуели им се радуваа екипите на Еко Шпар, Враништа и Бокоп, кои ги совладаа своите противници Мебо 2012 со 4:0, Мешеишта со 1:0 и Доктор Батковски со 4:3, додека подовите ги поделија Вапила и Александрија, ремизирајки 2:2. Вечерва на програмата од турнирот ќе бидат дуелите помеѓу Санитарија Грини и Гладиатори. Надпревар кој ќе започне во 20 часот. Во 21 часот стартува дуелот помеѓу ОП Лап и Хотел Гранит. Во 22 часот силите ќе ги одмерат Сатеска со Бел Мерцедес, а на последниот надпревар од вториот ден ќе се сретнат Плажа Канео со БВ Принт. Во Дневникот на регионалната телевизија од вас следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатен ден.